Светењето вода за Великденскиот пост според црковниот календар продолжува и понатаму. Според вообичаената динамика оваа недела, дел од свештениците при црквата Успение на Пресвета Богородица ќе осветуваат вода во поголемиот дел од населбата Милково Брдо, на потегот од улицата Перетошев до горниот дел на индустријската зона во градот. Светењето вода според црковниот календар се одвива во рамки на најстрогиот и најдолг пост, Великденскиот пост, кој што трае од прочка па се до Великден. Постот не значи само откажување од мрсната и обилна храна, туку и контрола на страстите, откажување од пијанства, веселби и радости. Светите отци постот го нарекуваат мајка на здравјето, а и современиот начин на исхрана се повеќе му придава значење на постот, односно на откажувањето од храната од животинско потекло. Во животот на македонскиот народ значајно место има Великденскиот пост, не само како најдолг, туку и како најстрог. Инаку нашиот народ знае за еднодневни и за повеќе дневни пости. Еднодневни пости се средата и петокот, кои што се постат во текот на целата година, освен во така наречените редовни седмици. Повеќе дневни пости пак се оние кои што одговараат на четирите годишни времиња, а меѓу нив се и великденските, петровденските, богородичните и божикните пости.